Од денеска започна да се спроведува првото пријавување од јунскиот рок за упис во средните училишта во учебната 2020-2021 година и истото ќе трае до 18 јуни. Според протоколот, документите се поднесуваат по азбучен ред на презимето. Задолжително е носење заштитни маски, растојание од 2 метра и дезинфекција. Училиштата се обврзани да обезбедат редари и е ограничен бројот на ученици кои во исто време ќе влезат во училиштето за да поднесат документи. Тоа што е новина што го реализиравме оваа година и имајќи ги предвид дека да ги заштитиме што е можно повеќе децава, монтиравме прскалки за дезинфекција при влез во училиштата. Така да сите што влегуваат во училиштата првенствено се дезинфицираат и после влегуваат внатре во училиштата. Значи, оние задолжително носење на маски, одржување на дистанца, влегување еден ученик во средно образование без родител, додека во основно образование ученик и родител, да не се ствараат гужви. После протоколите се направиха поделба по азбучен ред, која буква треба да оди во кој ден за упис, и да се почитуваат строгите критериуми за безбедност на здравјето на децата, на наставниците и на сите други кои се вклучени во овој образовен процес. Во средните училишта во општина Тетово има слободни места за сите полуматуранти, а тие можат да одберат гимназиско и стручно образование во петте општински и едно државно средно училиште. Бројот на семиматуранти кои што дипломираат во Тетово и Липковско е 2060 семиматуранти, приближно. И така да има место за сите полуматуранти. Важно е да се каже дека ние во овој период од претходните 7 години го заокруживме процесот на профилизација на средното образование во Тетово. Што со тоа сакам да кажам? Дека во нашите средни училишта, во Тетово и Тетовско, во Тетово, значи, ги имаме сите образовни профили кои што постојат во образовниот систем на Република Северна Македонија. Тоа подразбира дека еден полуматурант од Тетово нема потреба да оди во некој друг град, за да се запише во некој образовен профил, затоа што не постои во нашиот град. Според роковите од конкурсот, второто пријавување и запишување е на 24 и 25 јуни, а третото пријавување ќе биде на 29 јуни.